Почитувани граѓани, денес истражните органи на Република Македонија преземаа одредени законски чекори, за кои веќе сте информирани од соодветните институции и од медиумите. Чувствувам должност да се обратам пред јавноста и да ја информирам за неколку значени моменти. Во периодот помеѓу септември и ноември 2014 година остварив 4 средби со господинот Зоран Заев, председател на партијата СДСМ. Првата средба беше иницирана на негово барање, а понатамошните беа поврзани со првата. На овие средби господинот Зоран Заев побар од мене итно формирање на техничка влада. И притоа ме информираше дека во соработка со одредена странска разузнавачка служба прибавил снимени телефонски разговори, речиси од целиот државен врв, тргнувајќи од председателот на државата, парламентот, владата, медиумите и други политички и јавни лица од власта и од опозицијата. Го прашав неколку пати дали е сигурен во тоа што го говори и дали е сигурен дека на вистина станува збор за странска разузнавачка служба, на што добив потврдни одговори. Дополнително, тој ми раскажа неколку телефонски разговори, за кои констатирав дека дел се точни, дел половично точни и дел неточни. Сепак, фактот дека дел од нив беа точни, укажуваше на сериозноста на ситуацијата. Во наредните денови и недели, тој почна и јавно да говори дека поседува таков материјал, што ја засили заканата за нас и кон нас. Дека доколку не прифатиме формирање на техничка влада, ќе започне со објавување на овој материјал. Го гледав и го слушав шефот на македонската опозиција, како седи пред мене и со каква гордост, самоувереност и возвишеност ме информира дека соработувајќи со странска разузнавачка служба, истата го снабдила со нелегално, противзаконски и противуставно стекнат материјал, делумно и монтиран, кој го дава на овој човек со цел да оствари некоја своја цел. Не можев да поверувам дека човекот кој претендира да ја води државата, уште додека во опозиција, не крие дека соработува со странски разузнавачки служби. Ми каже и дека со нив имал серија на средби и повторно се наврати на барањето за формирање на техничка влада. И за сето ова што го говорам, постојат цврсти и непобитни докази. Денес е поднесена кривична пријава за неколкумина лица, меѓу кои лицето ЗЗ, засторено кривично дело шпионажа и насилство спрема представници на највисоки државни органи. Со делата и постапките се прави сериозна штета за државата. Се работи за креирано сценарио на кое што сите вие сте сведоци од самиот негов почеток, во кое на крај цела држава требаше да биде заложник. Свесен сум дека многумина ќе кажат дека можеби оваа наша постапка не требаше да ја направиме. Посебно затоа што цела јавност е свесна дека овој човек е најпосакуваниот можен политички противник и партиски гледано најмногу ни одговара тој да продолжи како што си почнал. Но има некои работи кои ниту еден одговорен човек и политичар во светот не може и не смее да ги игнорира и да ги остава настрана.
Таква работа е интересот на државата. Ве повикувам да се запрашате што би направил секој од вас кога би бил на моје место. Во цели 24 години независност на оваа држава, вакво нешто ниту еден политичар, дури ни најконтравезните, не направили. Сакам да го порашам следното. Закани и уцени и вакви местенки не прифаќам и не проаѓаат. И на сите инволвирани јавно им порачувам дека ние не сме македончиња, туку сме македонци. Ова е голема штета што и се прави на државата, по низиниот углед и имидж. Вистинска штета е што овој човек посегна по ваков подмолен начин, наместо со работа, со идеи, визија и програма. Сакам да информирам јавноста дека ќе одговорам на сите прашања во судската постапка, која ќе биде јавна и транспарентна и за домашната, и за меѓународната јавност. И ве повикувам сите да го следите случајот со внимание и да ги гледате доказите и да ги препознаете шпекулациите и местенките. Од денес ќе слушате секакви шпекулации. Вистината за се ќе излезе на виделина. За се постојат цврсти докази. Ви благодарам.